Индија станува новата Кина, земјата која е четврти по големина производител на возила во светот. За последниве 5 години ја има зголемено својата продукција за неверојатни 72 одсто, далеку надминувајќи ги Јужна Кореја и Германија. Процесот и амбициите најдобро ги илустрира присуството на Махиндра во Формула Е шампионатот, како од неговата инаугуративна сезона во 2014 година. Иако сега познат по застареноста на некои од своите модели, овој производител цврсто гази во електричната иднина. Најновото негово остварување во овој сегмент е кросоверот XEV 9S, кој е прв во земјата со три реда седишта. Базиран е на бензинскиот XUV 700, од кој драстично се разликува по предниот дел. Поголем дел од компонентите се преземени од другите електрични модели, вклучувајќи ги електромоторите од 231, 245 и 286 коњски сили. Со најмоќниот до 100 километри на час забрзува за 7 секунди и постигнува максимални 202 километри на час, а погонот е исклучиво на задните тркала. Во зависност од изведбата се испорачува со три пакети батерии кои овозможуваат автономија помеѓу 520 и 680 километри и поддржуваат брзи полначи со моќност од 140 и 180 киловати. Внатрешноста има три екрани напред и уште два за патниците во средниот ред, а панорамскиот покрив го имаат сите верзии. Побогато опремените пак нудат и такви нешта како адаптивен темпомат, автоматско паркирање, Harman Kardon аудио систем и друго. Цените стартуваат од 19.000 евра.